Освен тој дел што спомна дека се палат тие девет депонии, ние имавме летото голем актуелен проблем и со депонијата Шапкар, каде струмичани го одвезуваат својот смет. И затоа треба со едно домаќинско и правилно користење на таа депонија, со добра механизација да биде штутот правилно распореден, да има соодветна количина на тампон песок за при случај на пожарување. Ќе има потреба од оградување на таа депонија, поставување на видеонадзор и 24 часовна чуварска служба, за да може се тоа ефективно да функционира. Ситуацијата каква што е моментално во ЈП Комуналец не е на завидно ниво, но се надам дека во периодот што доаѓа ние се тоа ќе го подобриме, ние се тоа ќе го подобриме, да се може навремено да реагираме и за депонија Шапкар и сите диви депонии. И Струмица ќе биде град без диви депонии, сите ќе се гордеат со тоа. А стојам на располагање и на вашето здружение, и на сите здруженија што сакаат да разговарат за да има чиста, здрава животна средина и Твоето место, за твојата иднина.